Опера Рита и Класици за Струмица се проектите од музичкиот сектор кои наскоро ќе се реализираат во просториите на Центарот за култура Антон Панов во Струмица. В.д. директорот Слободан Боби Ѓошиќ, како член на музичкиот сектор, вели дека досега имаат одобрено многу вакви проекти, а следуваат уште многу други избиднувања, како изложби, промоции на книги и слично. Музичкиот сектор, лично јас сум, нели, како член во музичкиот сектор. Музичкиот сектор оваа година, по благодарение на нашите проекти, имаме одобрено проекти, разновидни проекти по музика, значи тоа се однесува, имаме класична музика, имаме староградска музика, паралелно траат пробите со Распејани, ансамблот Вие Распејани Струмичани, редовна работа и се спремаме за нашиот концерт, Европолските маченици на 11 декември. Чалгискиот концерт беше некни, джез музика имавме, джез концерт реализација и во најава сега за ноември месец имаме веќе класична музика, опера Рита е во најава и Класици за Струмица. Бидејќи извештаите сега се прават, околу 25 октомври ќе дојде за наредниот месец, за ноември, значи опера Рита е планирана некаде од 10 до 15 ноември, а додека Класици за Струмица ќе бидат најверојатно околу 25, 20 ноември, тука негде ќе бидат. Тие се два проекта што треба да се реализираат. Во меѓувреме спаѓаат и други музички збиднувања, дали изложби, промоции на книги, што пак ќе се, дали под закрила на општина Струмица, тоа е една заедничка соработка, значи нон-стоп има програма од секаков жанр, од секаков вид. В.д. директорот Слободан Ѓошиќ вели дека имаат проекти од секаков жанр и дека не застануваат тука, туку најавуваат уште многу други избиднувања.